Претставата со сенки „Алиса и чудата“ на Театарот „Сенки и облаци“ вечерва премиерно се изведува на сцената на Кино Фросина во Младинскиот културен центар. Преку уникатното визуелно изразување со помош на сенките, светлата и белото платно, оваа претстава си поигрува со фантазијата на публиката, при тоа не заборавајќи да потенцира дека сите ние заеднички ја делиме одговорноста за времето да почне да се движи и часовникот најпосле да проработи. Вечерашната премиера на претставата „Алиса и чудата“ ќе биде изведена во рамки на овогодинешното издание на фестивалот „Сонот на облачето“. Театарот на сенки, „Сенки и облаци“ од Скопје е пионир во оваа театарска форма кај нас и повеќе од 10 години создава претстави со сенки изведувани на интернационални фестивали и локални културни настани. Од оваа сезона публиката може да погледне дел од нивниот репертоар и во Камерната театарска сцена во Дебар Маало. „Сенки и облаци“ се и организатори на Интернационалниот детски фестивал на театар на сенки „Сонот на облачето“, кој годинава го има своето шесто издание. Билетите за претставата „Алиса и чудата“ се во продажба на билетарницата на Младинскиот културен центар по цена од 150 денари, како и онлајн на bileti.mkc.mk.